Фондацијата Чекор по чекор, која што работи веќе 20 години, со сите своји иницијативи обезбедува еднаков пристап за децата од ранливите групи, особено децата со посебни потреби, ромските деца, и секогаш се трудиме со нашите активности да направиме проекти и активности во кои што децата ќе го можат да го остварат својот целосен потенцијал. Во оваа прилика работиме на проектот Биди Ин, Биди инклузиран, Биди инклудиран, кој што е финансиран од Европската унија, преку кој што обезбедуваме стипендии. Во рамките на целиот проект ќе бидат обезбедени околу 450 стипендии за децата со посебни потреби, ќе биде обезбедена за нив туторска поддршка, ќе биде обезбедена обука за воспитно-образовниот кадар кој што работи во училиштата, и сето тоа ќе биде исто така подкрепено и со некакви потреби на училиштата кои што ќе бидат во рамки на сензорни соби или игралишта или пристапни тоалети. Сето тоа ќе зависи од потребите на самите училишта. Нашата фондација се заблагодарува на Обединетото кралство, меѓутоа и на сите оние кои што се заинтересирани. Се разбира, тука општините и училиштата се главни, без нив ние не би можеле да го реализираме овој проект, и затоа секогаш ќе настојуваме да имаме добра соработка и со училиштата и со општините, меѓутоа исто така ова не би можеле да го направиме доколку ја немаме поддршката на Министерството за образование и наука. Во име на општина Неготина и на Централното основно училиште Гоце Делчев да се заблагодарам пред се на фондацијата за оваа донација. Општина Неготино во изминатиот период вложува и продолжува да вложува исто во овакви инфраструктурни проекти со кои помагаме и на децата со посебни потреби. Сметам дека лично Општина Неготино е предводник во оваа работа со тоа што покажуваме во изминатиот период, дека во делот на децата со посебни потреби со самиот дом во населеното место Тимени, кој што во изминатиот период беше доста значајна тема, овде покажавме дека секогаш кога сакаме можеме да бидеме успешни и дека целта по која што сме ја трасирале можеме да успееме и пред најголемите негативни појави, да успееме да се избориме и да покажеме дека овие деца се дел од нашето општество и дека на овие деца секогаш треба да се помогне. Добар ден на сите, благодарам. Навистина ми е чест што сум денеска овде на отварањето на ова инклузивно игралиште. Обединетото кралство е посветено на поддршка на образованието за сите. Тоа значи дека сите деца имаат право да бидат вклучени во образованието. Затоа со особено задоволство го поддржуваме овој проект, поддржан и од Министерството и од Фондацијата Чекор по чекор, во изградбата на ова инклузивно игралиште во училиштето Гоце Делчев во Неготино. Исто така, со таа цел ја поддржуваме и изградбата на сензорната соба во училиштето Христијан Тодоровски Карпош во село Драгоманце. Иднината на едно општество зависи од сите нас, од сите различни луѓе од различно потекло, и затоа навистина се радувам што овие чекори во иднината ги превземаме заедно. Секогаш кога сум во Неготино, навистина сум се радувам, заради тоа што ме потсетува на првиот мал групен дом во Тимјаник, од една страна, но од друга страна ми дава надеж дека нашето општество секако може да се менува кон подобро. Се додека имаме градоначалници, имаме граѓански организации, имаме наставници, имаме ученици, имаме директори на институции кои што се спремни да ги водат тие промени и да донесеме подобро општество за сите нас. Инклузијата или обезбедувањето на квалитетно и достапно образование за секој дете е примарна цел како на Министерството за образование и наука, така и на владата на Република Северна Македонија. И тоа не е декларативна заложбата. Нашите заложби секојдневно ги покажуваме низ практични активности и спроведување на промени. Не само во програмите, туку и во инфраструктурата, затоа што за квалитетно и достапно образование е потребно да имате квалитетни инклузивни програми од една страна, но од друга страна имате обврска
да ги подобрувате инфраструктурните капацитети, како и квалитетот на наставниот кадар и обука на истите тие. Токму затоа, овој тип на проекти кои што се поддржани од меѓународната заедница, од граѓанските организации како Фондацијата Чекор по Чекор, така и од низа други организации и меѓународни партнери, сметам дека ќе постигнеме целта на квалитетно инклузивно образование во период од 5 до 6 години. Затоа што ние веруваме дека новата концепција за основно образование се потпира на инклузивноста како еден од главните столбови и дека токму затоа во делот на инфраструктура треба интензивно да вложуваме за да може да ги постигнеме заеднички целите, а тоа се квалитетно и достапно образование за секој ученик, за секој оној кој што влегува во процесот на образование, да може да ги постигне максималните потенцијали кои што ги поседува. Задоволството е на Агенцијата за млади и спорт што веќе почнува Чекор по Чекор фондацијата со вакви проекти заедно со амбасадата на Обединетото кралство да имплементира овие игралишта, да ги имплементира низ нашата држава и се надевам дека со како партнер Агенцијата за млади и спорт стои на располагање во изминатиот период за све што ви треба за вакви проекти. Стоиме отворени и се надевам дека на поголема соработка со вашата фондација. Ви благодарам уште еднаш и се надевам дека децата ќе бидат задоволни. Топло добре дојде во нашето училиште, кое што е Централно основно училиште во Неготино. Во моментот имаме 811 ученици, меѓу кои и неколку дечиња со посебни потреби. Особено сме горди што Фондацијата Чекор по Чекор ни излезе во пресред и на нашиот изготвен проект одговори позитивно. Благодарност до амбасадата на Велика Британија која што беше донатор на ова игралиште кое што е за прв пат во нашата општина. Со самата инвестиција покажуваме и докажуваме дека сите дечиња се еднакви. Сите дечиња може да се вклучат во активностите кои што ги имаме во нашето училиште. Сите се инклузивни и продолжуваме и понатаки со инвестиција за пред се за нашите деца во нашето општество, во нашиот град.